кој му викам, е, нашто ќе ти ставам? И при тоа со ова се удирам така силно, јас ве лака две недели на работа. Да. За прв пат, 6 на 1 во 1 на 1. Добро вечер, почитувани гледачи, вие сте со трета радио програма. Во недела, смејте се и пејте со актерите на хит мюзикл од Мама Мија. Еден на еден, од 18.50 на Канал 5.